Молитва за успешен почеток на новата учебна година се одржа во дворот на православниот храм Свети Великомачени Ѓорги во Кучани. На молебенот присуствуваа голем број ученици, наставници и студенти, кои заедно со свештениците се поклонија кон Господ Исус Христос со желба и оваа година да им биде успешна. Учебната година 2015 и да имаме премногу петки да учиме. Денеска година училище Свети Кирил и Методи, сега ќе бидам 6 одделение. Денеска дојдовме на црква за да се помолиме да бидеме одлични ученици. Денес сме на црква за да ни подобро оди учењето, да добиваме петки. Во споредба со минатата година, кога бројот на учениците кои присуствуваа на молебенот беше помал, оваа година беше задоволителен, изјави од Кочанскиот православен храм. Имаше голем одзив, голем број на ученици дојдоа да ги упатат своите молитви кон Бога. А нас што не радува како свештенство е тоа што за разлика од претходните години во нели оваа година имаше голем одзив на дечиња, на ученици. Ова го кажуваме со голема радост и со надеж дека полека се ослободуваме од оној синдром на самоуништување, како што ја нарекуваат нели белата чума, односно раѓањето на се помалку дечиња кое што нели од година во година беше алармантно, но нели се надеваме дека ваквата состојба ќе се подобри, со што нели сведочи и ово што нели поголем број на ученици, на дечиња видовме во храмот, што за голема радост како нели на Светата православна црква, така и на нашата татковина на целиот македонски род. По завршувањето на молитвата на сите ученици, свештениците им доделија молитви за учење.